Женскиот ракометен клуб Делчево го задари првото место во Вардар Јуниор лигата. Во последниот натпревар беше совладана екипата на ракометниот клуб Кузман, додека во последното коло од Младинската лига Делчевчанки беа поразени од женскиот ракометен клуб Вардар. Значи, нашиот ракометен клуб Делчево во саботата учествуваше во Вардар Јуниор лигата, беше совладана екипата на РК Кузман, со што го заверивме првото место во Вардар лигата. Исто така се одржи и последното коло од редовната младинска женска лига, каде гостувавме на екипата на ЖРК Вардар. Имавме лошо прво полувреме и одлично второ полувреме. Натпреварот заврши 31-21. Можам да кажам дека нашите девојки не го покажаа максимумот што можеше да го постигнат. Имавме тешко патување, натпреварот се играше во раните часови, значи во 11 часот. Се надевам дека овој натпревар ќе им донесе повеќе искуство и во наредниот период, во плејаутот, ќе можеме да се покажеме во подобро светло. Тренерот на екипата Горан Велков се радува од фактот што поголемиот дел од ракометарките наредната сезона ќе играат за ракометниот клуб Делчево. Тука не застануваме, сите ракометарки ќе бидат, остануваат во Делчево и се надеваме на подобар резултат во наредната натпреварувачка година. Инаку, викендот кој следува се игра и за останатиот натпревар во машката кадетска ракометна лига, натпревар во кој ракометниот клуб Делчево се среќава со ракометниот клуб Илинден од Скопје.